Што подразбирате под слобода на изразувањето, медиумски слободи и активизам? Борбата за слобода на изразување е долга со векови, а борбата за слобода на говор сведоци сме трае и ден денеска. Слободата на изразување не е само слобода, туку слободата на говор, слободата на изразување е всушност е и обврска, наша обврска. Во целата оваа работа, битно, според мене, многу е важно да се внимава, да не се пречекори на тенка линија што во суштина би расторила слободата на говор, на изразување, како едно од основните човекови права и говорот на омраза. Впрочем, ниедно човеково право не може да се користи за кршење на кое било друго човеково право. На кој начин ги поддржувате или можете да ги поддржите слободата на изразување, медиумските слободи и активизм? Секогаш ќе бидам на страната на вистината. Ако ве човек е на страната на вистината, во тој случај неминовно е дека се залага за слобода на изразување. Секогаш ќе бидам гласноговорник, секогаш ќе бидам на страната на оно што треба да биде кажано гласно и јасно за секое пречекорување на основните човекови права. Сведоци сме за тоа со какви притисоци се соочувавте во минатото. Како се справувате со нив? Како се справував? Да ви кажам право, во досегашното, во оној период кога бев активно вклучен во новинарството, бев безмалку изложен на отворени закани притисоци, главно од оние политички моќиници, или кои што себе си така се смета, и во делот оние кои што непосредно беа вклучени во на бизнес елита, посебно повеќе се обелоденеше нешто за нив. Меѓутоа, се справував многу лесно само заради тоа што секој пат вистината ми беше водилка во работата. Секогаш се стремев да ја обелодена вистината. Не шпекулирав, не се обидував, сега по-модерно кажано, не фейк или лажни или крива вистина да наведам, за да го пренасочам вниманието на јавността. Настојував да биде вистината и на тој начин уставно многу лесно излегував накрај со сите притисоци. Кои се вашите препораки како да се одбрана слободата на изразување, медиумските слободи и активизм? Слободата на изразување веќе споменав дека е основното човеково право и сите ние мораме да бидеме протагонисти, неизини протагонисти. Во тој дел сметам дека се она што ќе биде наведено гласно и јасно, без притоа да навлегуваме во говор на омраза, ќе биде само наш придонес кон зачувување на демократските права. Имено, сите институции, врз сите институции мора да постои уставно речено надзор, за да може да се да функционира онака како што треба во една нормална демократска држава. А кога веќе се стремиме да бидеме нормална демократска држава, мора да постои надзор врз институциите, врз државните институции. А надзорот го постигнуваме со слободни и демократски медиуми, демократски отворени медиуми.